богаташи. Тие има доволно, нив не му треба помош. Но јас се борам и за економијата, и за големите фирми, и за средните, и за малите, ситните фирми. За сите, да одат напред, да си ги заработуваат парите на еден чесен, поштен начин, а не со криминали. Кај нас, знаеш, кај има само економија? Државата. Државата е најголем работодавач во Македонија. Најголем работодавач. Све оди на тендери. А не треба да е така. Не треба така да биде. Државата не треба да биде најголем работодавач, не треба да има во државата 150, 200 илјади вработени, бе, човече. Јавна, треба приватни фирми да отвараме. Треба да експлодира, а исто да имаме и државни фирми. Јас немам против, нека има мешавина, приватни фирми и државни, како што имаме приватно здравство, државно здравство. Зошто не е проблем? Нека имаме сите електрани во Македонија, треба да бидат на државата, на народот. И други важни индустрии. Ние не можеме железницата, поштата да ја приватизираме, како овие што сакаат. Не гледате, Евана ја продадоа на аустриска фирма. Тие парите ги берат, струјата оди нагоре, а ако беше тоа на државата, на народот, Евана и сите електроцентрали што произведуваат струја, и така треба да биде, и на крајот нека земи државата, нека го откупи Дело, нека откупи Евана назад. И нека